колку повеќе ја запознаваме Македонија, повеќе ја сакаме. Предлог викенд дестинација ќе добиете од председателот на Балканската асоциација за алтернативен туризам, господин Владо Србиновски. Добро утро за вас. Кажите ни, еве што им препорачувате на гледачите на телевизија Нова, каде би можеле да ги поминат деновите од викендот? Јас сакам да препорачам еден регион кој што по мене е најубав во овој период, тоа е реканскиот регион, каде што може да ги задоволат сите потреби, тоа е сите нивоа на потреби од деца до возрастни и да уживаат во она што го нуди природата и околината и туризмот во тој регион. Кои можности ги нуди кога е во прашање алтернативниот туризам? Ако го гледаме во ова препорака реканскиот регион, тој е на патот од Маврово кон Дебар, по кањонот на реката Радика, и нуди многу можности за алтернативни форми на туризам, како што е рибарењето, во последно време со многу модерно мушичарењето, кое што, за информација на гледачите, потекнува како измислен начин на риболов од Македонија и станува се поактуелен тренд во светот и во Македонија. Секако потоа потекот на десната страна на реката Радика има неколку села од каде што може да, тоа се прво селото Жировница, од каде што може да гледат непрегледни ливади со многу цвекиња, со многу биодиверзитет. Потоа следуваат селата Битуше, Ростуше и Велебрдо, од каде што може да појдат до многу интересниот и многу впечатлив водопад Дув, потоа езерото Локув, кое што е исто така голем има голем биодиверзитет, и од таму има патеки до кон Корапскиот масив за оние кои што сакат да планинарат, да пешашат или да рекреираат. Оние што планираат да останат на пример на 2-3 дена, значи не зборуваме за еднодневна посета, туку на повеќе денови. Дали воопшто ова место нуди сместувачки, има сместувачки капацитети? Никој е во прашање храната, дали располага со традиционална храна која може да ја вкусат посетителите? А посебно сместување има во селото Јанче, кое му е омилено место и е навистина како од бајка село, мултинационално село кое што се наоѓа во животна средина, природа, над реката Радика од левата страна, на само неколку километри од манастирот Бигарски, кој што знаеме многу значен за цела Македонија и за регионот со големата духовност што ја нуди, и преубавите фрески и олтарот, кој што е еден од најубавите на Балканот. Значи, селото Јанче е многу убава местоположба, од каде што може да луѓето да планинарат, да пешачат, дури има една патека по која што за негде околу час може да се искачат до Галичник, од каде што се гледа преубава гледка, а во самото село има туристичка понуда за сместување во еден еко хотел, изграден од еко материјали и неколку куќи реставрирани традиционално на традиционален начин, каде што луѓето може да се сместуваат и да ја почувствуваат атмосферата на традицијата на некогашното живење. Храната е преубава, со традиционална храна, чаеви од регионот, и е навистина предизвик. Сакам да го истакнам едно како куриозитет, таму е Мавровското сирење, кое што е од Светската фондација за Slow Food, заштитено како еден од 137 производи на светско ниво за од локално значење, кое што е начин на производство на сирење од непастеризирано млеко, кое што се чува во дрвени посуди, така традиционално како некога што се чувало. Тоа му дава една додадена вредност на сирењето и само по себе атракција.